Гледате Еден на Еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. И му се јавувам на Мирко, се договараме да правиме техножурка на Голак во базата на Тигрите. И одам, сакам да го испочитувам. Не праќам човек да го земи, идам јас лично да го земам со возач. Нормално. Доаѓаме, он живееше во близина на Дестано, на кај Буњаковец. Добро. Во тој момент. И идем и он доаѓа на кај мене, онака малку исплашено. Ај ве молам, ако сакате со колата, идете поназад 200-300 метри да не ме гледат комшиите, ќе мислат дека ме апсате. И ние се вративме назад. Дојдоа со Дарко, со една миксета. Отидовме на Голак. Какво техно сме направиле. Мислам, они до ден денес за мене се навистина пионери, не само во техното, имат и друг проект. Верувам дека многу нивни песни се многу познати на целата јавност. Значи, специјалција го прифати ова добро? Еден дел, на тој начин можевте да видите кој од нив имале допир со какви субстанции, бидејќи обично така зборуват, но видов кој со каква страст ја слуша музиката. Излезе дека ја најмногу уживам во неа, пошто јас одев и на транжурки. Еднаш еден инспектор од ДНТШ, заедно генерација од факултет, Горан Новоселски го викавме, сега е некој началник голем во МВР, доаѓа кај мене и ми вика, генерале, ова е поновото време, откако бев унапреден во генерал. Абе, ти да не се другираш, зашто бе? А мисля, мастер проджекшн беа одамна. Ајде, добро, добро. Викам, зашто бе, Горане? Па себе на вакви места, они нели службено преку НТШ. Да, и те гледаат сегде. Па се на вакви, викам, оди бе, кај шо има турбофолк, таму бари дрога, овде многу малко има дрога или нема иџбе. Овде те возе музиката, кој ќе те понасет брановите на музиката, полека, полека те креват.